се надевам, затоа што до сега надлежните министри, министрот за информатичко обштество и администрација и неговиот колега од секторот за транспарентност, отчетност и така натаму на владата, тврдат дека ова нема да застане тука. Јас се надевам дека нема да застане, затоа што ако бидат само овие промени во законот, сметам дека не се доволни. Од она што нели имавме можност да го видиме со заокружувањето на јавната расправа и со поминувањето сега на предлог измените на законот во владата, овие забелешки не беа прифатени, односно во делот предвиден за АВМУ остана во принцип најголемиот дел од веќе предложените решенија. Кој секогаш решението е седнување на маса и разговарање за проблемите. Ако ескалираат состојбите, како што сега тоа се случувало често во состојбите со медиумите, нема да има решенија со состојбите.